претставници на медиумите, драги пријатели, добродојдовте на денешната пресконференција и потпишување на договор со кој ќе ја официјализираме започнатата соработка и стратешко партнерство помеѓу Кошаркарската федерација на Северна Македонија и компанијата Натура Терапи. Со овој договор Ад Астра, подбренд на компанијата Натура Терапи, синоним за спортот, фитнесот и рекреацијата, поддршка за сите кои се вклучени во професионалниот спорт или ги сакаат активниот живот, виталноста и долговечноста, станува генерален спонзор на Младинската кошаркарска лига, која од денес и гордо ќе го носи името Младинска лига Ад Астра. Оваа соработка претставува инвестиција во иднината на македонската кошарка со фокус на поддршката на правилниот развој и здравјето на младите генерации. На почетокот ќе им дадеме збор на претставници од двете институции кои ќе ја споделат својата визија за ова партнерство. Затоа најпрвин ќе го поканам потпретседателот на Кошаркарската федерација на Македонија, господинот Младен Ѓуровски, да се обрати. Драги пријатели, почитувани претставници на медиумите и сите тука присутни. Ние како Кошаркарска федерација изразуваме голема благодарност што Ад Астра го препозна нашиот проект, но не само во финансискиот дел, туку и важноста за инвестирање во младите. Знаеме дека младите се нашата иднина и Ад Астра со додаток во здравиот начин на исхрана е тука да ни помогне. Оваа соработка не ја гледаме само како финансиска, туку ја гледаме како промоција на здравиот начин на живот, пред се. Ние како Кошаркарска федерација ќе се потрудиме да го промовираме и во иднина здравиот начин на живот, пред се со вакви компании кои се македонски бренд и тоа дополнително радува. Ја би се заблагодарил на сите овде присутни и би ве поканил во оваа година да присуствувате на сите наши настани, како би можеле да извршиме што поголема промоција, како на Младинската лига, така и на брендот кој ја покрива во оваа година. Одлични поттикнувачки зборови, кажани од потпретседателот на Кошаркарската федерација на Македонија, господинот Младен Ѓуровски. А сега ќе го поканам господин Сашко Крвошански, кој е претставник на компанијата Натура Терапи, да се обрати до присутните. Благодарам. Почитувани претставници на медиумите, претставници од Кошаркарската федерација на Македонија, присутни, најнапред би сакал да ги поздравам заложбите на новото раководство на Кошаркарската федерација во насока на подобрување на состојбите во самата федерација, во спортот и државата во целина, и посебно да упатам благодарност за подавањето на рака и препознавањето на можноста за стратешка соработка на Кошаркарската федерација и нашата компанија Натура Терапи. Промовирањето на физичката активност и спортот во целина е интегрален дел од заложбите за промоција и унапредување на квалитетот на живот на децата и на младите. Се чини дека особено денес во оваа ера на дигитализација и доминација на социјалните медиуми, повеќе од било кога е потребно да работиме заеднички на проекти и на унапредување на физичката активност, на здравите животни навики кај децата и кај помладите, затоа што, како што кажа и потпретседателот на Кошаркарската федерација, децата и младите се нашата иднина и градењето на здрави, силни и успешни идни генерации е во севкупна добит за целото наше општество. Натура Терапи од самото основање до денес, во рамки на својата стратешка мисија, работи на унапредување на здравјето на нашите граѓани. Со потпишување на ова стратешко партнерство и соработка со Кошаркарската федерација на Македонија, ставаме еден нов акцент и на промоција и поттикнување на развојот, здравјето и кај младите генерации, кај децата и кај младите. И во рамки на самото формално потпишување на соработката, сакам да истакнам дека покрај, како што кажа и потпретседателот, покрај формалниот договор за спонзорирање, односно покровителство на Младинската лига, која што одсега ќе го носи гордо називот Ад Астра Младинска кошаркарска лига. Во договор и во план се низа на заеднички проекти и активности за промоција на кошарката и спортот во целина, промоција на здравата исхрана и здравите животни навики во насока на превенција на дебелината и низа на болести кои што се јавуваат кај детската популација. И особено во овој момент сакам да истакнам една посебна активност, дека покрај финансиската поддршка во вид на генерално спонзорирање на Ад Астра Младинската кошаркарска лига, Натура Терапи, конкретно за под брендот Ад Астра, ќе издвои, ќе создаде еден дополнителен фонд во кој што ќе се донираат и акумулираат финансиски средства од продажбата на сите производи во производната линија Ад Астра. Особено сакам да истакнам дека функционалните напитоци Чија Терапи и Имунобуст, кои што се веќе достапни во малопродажната мрежа, освен во продажните центри на Натура Терапи и во малопродажната мрежа на многу наши маркети, како К маркетите, Зур маркетите, Китго и така натаму, се најлесна и најдостапна можност за сите наши граѓани со купување на макар само едно сокче, да всушност донираат, бидејќи дел од средствата ќе се издвојуваат за овој посебен фонд, со кој што еднаш во годината, повторно во договор со Кошаркарската федерација, дополнително ќе помогнеме на одредени поединци кошаркари или ќе се овозможи финансирање на некои нови заеднички проекти во насока на промоција на кошарката. За крај, уште еднаш благодарност на сите присутни, благодарност до Кошаркарската федерација и упатувам само пораки за успех, многу поголем успех и многу поголеми заеднички остварувања на кошарката во Македонија и особено на детската кошарка и, како што реков, Ад Астра Младинската кошаркарска лига, од која што очекуваме многу во иднина. Благодарности до господин Дрвошански за поддршката и јасната посветеност на компанијата кон спортот, доброто здравје на младите и, се разбира, кон сите наши граѓани. А сега, откако се обратија претставниците од двете компании, ќе ги поканам да пристапат и кон потпишувањето на договорот и отпочнување на соработката. Со овој чин Со овој чин и официјално објавуваме дека Младинската лига Ад Астра е стратешки поддржана платформа за развој на младите кошаркари. Станеме, се подадеме раката, не? Сега ќе ги Се свртиме вамо за сликање. Ајде. Да, и ние да останеме. Честитки, благодарам на спонзорството. Може да се, нели, направи и фотосесија со цел да се увековечи овој момент. Мислам дека фатија новинарите. Така. Може да отвориме и простор за некои прашања. Доколку имате прашања, може да го упатите до нашите претставници. За колкав временски период станува соработка? За колкав временски период? Оваа соработка и договорот е склучен на една година со можност да се продолжи. Се надеваме дека ќе се продолжи, затоа што и двете страни очекуваме крајно успешна соработка. Јас верувам дека ќе биде, ќе прерасне во традиција и ќе се продолжува овој договор и соработка. А сега, доколку нема некои други прашања, да? За сите генерации на кошаркарски. Овој договор е склучен за младинските, за младинскиот, да. За младинскиот погон. Да. За сите младински лиги, да. За сите младински лиги, да. Ако се отвори простор, можеби Така е. Така е. и нови соработки да излезат. Секако, како соработка и заедничка поддршка, веруваме дека генерално во однос на кошарката во целина и за кошаркарската федерација во целина на земјата. Да. има простор и за други соработки. Јас ќе прашам уште дали има некои друг прашања. Доколку не, ќе ви се заблагодарам што присуствувавте, што бевте дел од овој важен момент за кошарката, за спортот во нашата земја. Ќе продолжиме сите заедно со заедничка посветеност, силна поддршка, да отвориме можност за сите наши млади таленти во државава. Ви благодарам што дојдовте.